Ајде. Почитувани гледачи, сега се наоѓаме точно овдека пред Кафанското училиште, на така наречените компјутери кај директор Пае, поранешниот директор на НВ банка Скопје. Ајде, очекуваме да пристигне што толку почитуваниот господин мистер Капуљач. Здраво. Како сте, дечко? Па добро, еве, одам на училиште, пичина ќе бркам се. Што можете да изјавите за поранешниот куроглав човек во свето, господин Оли? Оличо? Оли. Оној спортска што игра? Точно. Да му јебам глата искубана, да му јебам. Абе, знаеш што? Вчера Милан го еба. Дечко, дечко. Молим те, вратете се да кажете уште еднаш изјава за господин Оличо. Абе, тој е педер невиден, чак, давај гас, отепане. Калабастер е невиден, жими се. Во тоа фацата е ко бандаж од фича, жими се, ти кажи. Со врато ко подварок му е, жими се, ти кажи. Ве молам, друг. Доколку се сретните вие со него вака, очи во очи, што можете вака да му изјасните, да му кажете на човекот? Ќе го плукнам во лице и ќе падни тој на колена и ќе ми речи: „Помочај ме, згази ме.“ Тргни микрофон. Ви го извади својот пенис, а ви речи да му го